Користивме овие 500 милиони евра, премиерот најави и до милијарда евра ново задолжување, наменето специјално за патишта. Од каде ќе се задолжиме и кога, како се планира сето ова? Значи, таа информација, да, ја обзнани премиерот, тоа е со неговиот тим работено, идејата е одлична, повеќе од одлична. Се работи за изградба на локални, регионални и експресни патишта, кое што сума би се движело од 500 милиони евра до милијарда евра. На кој начин ќе оди финансирањето, тоа оставам самиот премиер да го обзнани, бидејќи се работи на поширок пакет од 5 до 6 милиони евра инвестициски зафати, кои што не значи дека милијарди евра, да, се извинувам, кои што ќе се, што не значи дека ќе бидат само за една година, ќе бидат во неколку години и дека тоа финансирање или дел кредитирање нема да се одрази на јавниот долг, оној што сме го планирале за 2025 година, а натаму секако кога ќе обзнани целокупната информација, бидејќи во тој инвестициски пакет влегуваат, нели, изградбата на клиничката болница во Штип, реконструкција на болницата во Тетово, операциските сали и други оддели, Кичевската болница, нова изградба, понатаму набавка исто и на други работи. Од 5 до 6 милијарди евра, дел ќе бидат буџетски средства, дел ќе бидат позајмени средства, дел ќе бидат, Значи, сепак оставате тоа премиерот да го обзнани? Да, тој самиот спомена дека за два месеци најдоцна ќе ги објави овие податоци, така да ние тоа мора да го вкалкулираме и во самиот ребаланс да ги видиме кои ќе бидат параметрите. Доколку има сега импликации, да ги имплементираме во ребалансот.